Во пораката на Твитер, Трамп прецизира дека тоа ќе биде во 14 часот по локално време. Трамп се закани дека ќе се повлече од договорот со кој Иран се ослободи од санкциите во замена за ограничување на капацитетите за збогатување ураниум, освен ако европските подписнички на спогодбата не ги поправат она што тој ги нарекува недостатоци. Предходно, Трамп исто така на Твитер се изјасни во врска со, како што наведе, може би илегалната дипломатија во сенка на поранешниот американски државен секретар Џон Кери. Во март, Иран потврди дека иранскиот министер за надворешни работи се сретнал со својот поранешен американски колега на маргините од состанокот во Минхен во февруари. Списанието Њујоркер објави дека Кери го повикал Техеран да не се откаже од нуклеарниот договор во 2015 година и покрај тензиите со администрацијата на Трамп. Портпаролката на Белата куќа Сара Сандерс запрашана дали тајната дипломатија на Џон Кери би можело да има некакво влијание врз одлуката на Трамп, рече. I don't think it impacts it at all. I think the president spoke out about that pretty clearly, and I don't think that we would take advice from somebody who created what the president sees to be one of the worst deals ever made. I'm not sure why we would start listening to him now. Трамп во неговата Твитер порака напиша дека токму Кери е виновен за целиот хаос во врска со спогодбата меѓу Иран и шесте големи сили од 2015 година. Трамп долго време ја критикува во спогодба. Тој уште како председателски кандидат изјави: Never ever ever in my life have I seen any transaction so incompetently negotiated as our deal with Iran. And I mean never. Трамп тоа го повтори за време на неодамнешната посета на францускиот председател Емануел Макрон на Вашингтон. It's a bad deal. It's a bad structure. It's falling down. Should have never ever been made. I blame Congress. I blame a lot of people for it. But it should have never been made. Трамп тогаш најави дека на 12 мај ќе ја каже неговата одлука за евентуалното излегување на Соединетите Држави од спогодбата ако не дојде до нејзина ревизија, но е изложен на силен притисок од европските сојузници да се откаже од таквата намера.